Се продолжува рокот за аплицирање на програмата за самовработување до 5 февруари. Раководителката на Агенцијата за вработување од Берово ги повикува невработените лица од Берово и Пехчево кои што сакаат својот бизнис план да го реализираат, да го искористат продолжениот рок и да ги поднесат на време своите апликации. Апликантот со самото аплицирање добива и други поволности кои што ќе му бидат корисни при своето самовработување. Со самото вклучување во програмата за самовработување се овозможува на невработените лица да основаат своја сопствена фирма и да си овозможат дополнително вработување. Со вклучувањето во програмата за самовработување се овозможува на лицата да посетуваат 30-часовна обука за претприемништво и бизнис планирање. Им се дава советодавна поддршка за изработка на квалитетен бизнис план. Понатаму се овозможува советодавна и финансиска поддршка за регистрација на фирма во Централен регистар и да се самовработат. Им се дава финансиска помош при набавката на опрема и репроматеријали во висина од 185.000 денари, во набавка, значи, на опрема и репроматеријали. Им се дава можност за дополнително вработување и вработување на лице од евиденција на невработени со финансиска поддршка од 92.000 денари во набавка на опрема и репроматеријали, а за бизнис идеите и бизнис плановите за кои ќе се оцени дека се иновативни, значи, финансиската поддршка е малку поголема, во висина од 275.000 денари, и исто така и на нив им се овозможува дополнително вработување и во набавка на опрема и репроматеријали во висина од 92.000 денари. Грантистите кои што ќе бидат вклучени во програмата за самовработување имаат и обврска да го почитуваат договорот потпишан помеѓу нив и Агенцијата за вработување, а во случај на прекинување договорот предвидува и посебни мерки кон грантистот. Инаку, од почетокот на огласот од 11 јануари до денес во Агенцијата за вработување во Берово поднесени се 12 апликации од страна на активните баратели на работа. Инаку, од претходните години имаме позитивно искуство од таа програма за самовработување, со оглед на тоа што само за 2014 и 2015 година на територијата на Малешевијата се вработени и се самовработени вкупно 35 лица, кои што некои оствариле и дополнителни вработувања во висина од 92.000 денари во набавка на опрема и репроматеријали. Со вклучување во програмата за самовработување се овозможува на лицата да ги искористат и поволностите од проектот „Македонија вработува“, кој што е уреден во рамки на законот, осигурување и вработување во случај на невработеност, а кој започна да се имплементира од 15 март 2015 година.